Ај, здраво, живо. Рибарска моја фамилио, сестри и браќа, збрани све, лудак до лудака, на своја произволна рака, земав да го застапувам, да на мој корморан брат му бидам адвокат. Глеам сте се ујдисале сите против него, сте решиле хајка да правите, глава да му зимате, да го отстрелате, да го потребите и покрај тоа што е дефицитарен и загрозена птица, вид за отстрел строго не смее да се пипа, вие од година на година ја запнувате да по секоја цена сте решиле да го погубувате и викам ја, идам да го бранам, да му бидам адвокат на мој корморан брат. У прошло искажање на суд елаборирав, овдека краток ќе бидам, и одбрана спремав, време немав и мора да се реагира, да се донесе одлука на чива страна ќе се биде во ротата, да притоа со, еве, едни прости аргументи, математика рибарска, проста, едноставна, два и два се четири, знаеме, и не може секоја година да корморанот кој, знаеме, јаде еден на дневен ред секој ден 4 кила, притоа по цела, еве да земеме пример, долж река Вардар 1000 да ги има, 365 дена, тоа е огромна тони количина, а другата година да истите вие велите дека се повеќе ги има корморани, веќе нема смисла, ова е претерано, у град ни доаѓаат, по дома, по дворови више ни се пикаат и нашава храна ќе ја крадат, ќе ја јадат. Се накотиле, мора да се реши оваа работа, да се отстрелаат, веќе риба е очевидно како ја немаме, ја снемуваме, а за све тоа корморанот го обвинуваме и, нели, загадените води, да се она сепарациите, да се она концесионерите, хемиите и све тоа, но паѓа у вода пак која корморанот не би било така како вие викате дека од година на година се накотува по сите тие нешта и да е загадена водата, отруена, помори, мрежи, сепарации, хаоси, ако рибата се намалува, нема теорија он да се зголемува. Или вие лажете и сакате да го обвините, да го клеветате и да го потепувате поише вие да има да изловувате на природата од уста да ја вадите, да му ја зимате, да му ја крадете храната, што мајка природа му ја оставила у наследство, у дарба и ланец од синџирот на исхрана го правела, па сакате дебаланс да створите, само за лична корист да освоите, или идат едно по друго, рака под рака, пата пата, и колку има корморани повеќе, толку значи рибниот фонд е покачен и водите се збогатени, не може да се признае, ако сте дудуци, ако не може да уловите доволно колку што сакате за да продавате и да платите ги вадите, па сега наоѓате оправдание у сите оние работи околу, освен во вас самите. Па еве, ако имате да ме побиете, слободно одговорете како е можно, ако секоја година се повеќе птици веќе има, рибниот фонд го снемува, тие да преживуваат и да се котат и да се зголемуваат, да се намножуваат. Ете, одговорот е тој, прашањето е просто, одбраната е спремна, ја чекаме странката следна да дојде и да не матира и да видиме судот на чива страна ќе донесе одлука да се затвори еднаш за секогаш оваа тема, што е више коса ми крева секоја година, тантара пантара, а на оваа тема, еве, одговор никој нема. Поздрав, чао. Ве чекам у група да ве видам, да ве чујам, ама како што беше и вчера, гледај, остане така, слика ќе има, тон ќе нема, јаки сте само на клевета, но кога треба да се аргумира, оп, змија изрела јазик, одговор нема, наеднаш сите тие гласноговорници ги снема. Бај бај. Корморан мој брат, don't worry, Аки твој, ќе реши, ќе стори.